Alles fett, hoor. Schappisch. Aber prägt bis wir besser schüsse selber war doch in der dritte Splatt. Da wird am Schorlo gesehen, wie mir so reden und dann. Ah. Не убай работи, Видов. Не убай работи. Некако прляво, нечисто да ти кажа. Едни завеси закачили под зафърлиле. Висат некако нюбо. Тая тонела некои свекюлини, овена ти никакви. Ти вода не видели в живота. Не знаят. Не знаят. Изгледам младите сами за себе да се грижат. Треба да вземе некој да ги научи. И тоа, за тоа ти се јавам да ти кажам. Колку е сатот? Ајде, треба јас учење да почнам.